И да продолжуваме понатаму со нашиот следен соговорник. Утринава јас му споменав на Гоцак, има прилика сега и ти да го запознаеш. Ја само телефонски, а сега вака и професорот по македонски јазик. Учи во очи што се вели. Да, професорот по македонски јазик Александар Адамовски, кој што ова утро ни доаѓа од Битола, на наше големо задоволство. Александар, добре ни дојде. Добро бе најдов, ви благодарам. Како си утринава, како патуваше пред се тоа да одлично, прашаме? Одлично патував и навистина ми е чест што сум тука меѓу вас. Битолскиот диалект е најблиско до литературниот македонски јазик или кој диалект е најблиско? Ајде вака од како професорски. Значи, да одмада направиме селекција. Според Мисирков ги имаме централните говори: Велес, Охрид, Прилеп, Битола. Добро. Така да ние сме во југоисточното наречи. Александар, веќе неколку десетина години од прилика горе-долу се занимаваш или си професор по македонски јазик. Љубовта кон нашиот јазик, кон татковината, постојано ја искажуваш на тој начин преку пренесување на нели твоето знаење на младите генерации. Како започна целата твоја приказна и зошто се одлучите во животот да продолжиш како професор по македонскиот јазик? Мојата приказна значи започна многу мали нозе, како мало дете, во Чикмакот кај моите баба и дедо, ги собирав комшивчињата сите, и јас бев нивниот учител, држев предавање, односно учителствував. Значи од мал фактички голем учител. Браво. И до ден денес таа љубов и волја ме држи силно. Горд сум што си ја сакам работата и секој треба да си ја почитува и да се избори на некој начин. Дали го негуваме македонскиот јазик? Дали доволно? Ова е убаво прашање. Значи, доволно во последно време не го негуваме македонскиот јазик. Иако треба, затоа што заложбата на секој млад човек вака треба да биде да се негува тој јазик. Затоа што ако се негува јазикот, со негување на еден јазик постои еден народ. Тоа е жива традиција, се пренесува од генерација на генерација. Каде го гледаш, Александар, проблемот? Ние баш утрово со Гуце елабориравме малку на таа тема. Никако младите генерации променети се вредностите воопшто генерално за многу работи во животот. Социјалните мрежи, достапноста се на интернет никако си го направи своето. Меѓутоа, кога знаете дека имате, да речам, вистински учител, професор, тогаш малку е полесно за децата да знаат правилно да се насочат. Меѓутоа, факт е дека и во вашата професија не секој или заслужува да биде професор. Точно. И едноставно, некогаш децата се пуштени и од рака, да речам, може би лошо звучи, меѓутоа така е вистинската слика и реалната слика за во моментов за образованието во Македонија. Каде го гледаш проблемот заради тоа што недоволно го негуваме и го цениме нашиот македонски јазик? Значи, проблемот се така наречените реформи. Кај нас треба да се реформира целиот образовен систем и добро е што постојат некои заложби, следам во последно време, меѓутоа се уште не гледам некој посебен напредок, но посакувам тоа да се случи во блиска иднина. Инаку, не само социјалните мрежи, ние имаме и емисии, значи забавни емисии, каде што имаме премногу интернационализми, англицизми, турцизми, а нашите, значи србизми, македонизмите се запоставени и на тој начин ние како ќе го негуваме нашиот јазик. Сметате дека влијанието е особено од Балканот, исто така си го прави своето? Да, влијанието од Балканот, токму како што споменав, интернационализмите си го прават своето. Која е според вас еве формулата за да се возобно и туку беспрекорно да се негува македонскиот литературен јазик? Еве и секаде каде што се, иако да, во секој регион се има одредени диалекти и тоа треба да се задржи. Тоа е убавината на еден јазик, нели? Точно. Не само во македонскиот, и во Германија да отидете, и таму се има диалекти, и во Австрија, и во било каде се има диалекти. Меѓутоа да се задржи суштината, односно правилниот македонски јазик. Значи, за да се задржи суштината на правилниот... Секаде каде што ќе отидете, во продавница, не знам, на шалтер, да, во банка... Да, презаситени сме со... Секаде да се слуша убав македонски јазик. Точно така, значи, јас ќе го споменам нашиот заслужен професор и академик Блаже Конески, кој во светски рамки не направи препознатливи со неговиот речник, правопис, граматика.
Исто така имаме една жива филолошка традиција. Филолошкиот факултет не случајно се вика Блаже Конески. 70 години жива традиција, но поразителен факт е што еве ова година имаме намален број на студенти на македонистика. И повторно се соочуваме со проблем, значи пак се сведува на тие реформи. Мора да постојат реформи. Мора да има промени. Да идеме напред, инаку. Да. Во моментов Александар за жал си невработен. Да, во моментов, значи немам часови, меѓутоа секој повик од училиште кога треба да заменувам некој колега или колешка, мене ме прави радост. Со радост го прифаќаш, меѓутоа факт е дека треба да си нели редовно вработен, бидејќи сепак мора да. Точно така, екзистенцијално прашање. И да се екзистира, како не. Се надам еве дека некој можеби ќе наслушне во моментов, па ќе имаш и некоја покана. Посакувам институциите да имаат слух. Да. И да прашање... се реши овој проблем. Конечно. Прашањето ми беше од досегашното твое искуство, какви се твоите наставни импресии, односно што најмногу те мотивира во работата со учениците? Значи, моите наставни импресии се одлични. Работата со учениците ми представува огромно задоволство, бидејќи пред се велам, кога се застанува пред ученици во училница, треба да има љубов. Кога учениците ќе насетат дека наставникот има љубов кон нив, тие возвраќаат. Значи, на еден начин, сакам да кажам, да работиме на часот и да се расположиме на часот. Тоа е целта, да тоа е методиката на часот. Да биде забавно, а да се научи. Точно така. А не само монотоно. Учениците, поготово сега, после овие современи генерации, тоа не го сакат. Во кој училиште имате инаку работено? Во Битола? Во Битола, значи, имам предавано скоро во сите основни и средни училишта, освен во едно-две. Меѓутоа, скоро во сите сум легол и имам предавано. И... на подолг, на пократок период, со замени. Да. Кој е, например, еве, најдобар начин за да се доближи што е можна повеќе и наставата, меѓутоа и учениците, премалку споменавте, да им се даде љубов, меѓутоа да им се доближи самиот предмет, за тие да сакаат еве да присуствуваат на часот, да сакаат да го изучуваат, да сакаат да имаат висока оценка. Така, значи најпрвин треба да се води сметка за поставеноста на самиот предпоставен на часот, како тој ќе се постави спрема учениците. Многу е важен тој стаз, глас, значи поготово денешните ученици гледат што велиме од глава до пети. Да. Понатаму, значи со самата поставеност на наставникот мора да точно така. Мора да има методи, начини да се изнајди како да ги натера учениците да учат. Јас велам пред се треба да читат, бидејќи денешните ученици дали многу читат? Многу доволно. Читат, значи има ученици кои навистина читат и во библиотека седат до доцните вечерни часови. Не велам не, меѓутоа има некој на полесен начин сакат да имат лектира на часот, прераскажена и така натам, писмена вежба. Предизвикте да работиш... Поставеноста пред се на самиот наставник... Да, е многу важна. Е многу важна. Како се стекнува авторитетот? Авторитетот, значи, се стекнува со... пред се со култура, со почитување кон себе, а тоа ќе го препознат и самите ученици, колективот во кој се работи, па и пошироко во јавноста, не само во настава. Александар, спомена дека си работел и во средни и во основни училишта. Да. Што е поголем предизвик за работа? Дали се тоа адолесцентите кои што се во пубертет и е малку потешко да се исконтактира со нив, да допреш до нив и така натаму? Или може би оние по младите генерации? Јас имам предавано, значи, во албански паралелки од четврто деление, па се до четврта година во средно. И? Така што... Сте го следела развојот? Навистина го следев развојот и се уште го следам, бидејќи тоа ме интересира, тоа ми е живот. Инаку, нема посебна формула за тоа што мене, например, може да ме направи задоволен. Едноставно, јас сакам работата, ја работам. Е, сега... тоа некој го цени, го гледа. Како го засакавте македонскиот јазик, односно сите ние го сакаме македонскиот сите јазик, ама треба да го сакаме. Како еве се одлучивте да бидете токму професор по македонски јазик?
Па, со оглед на тоа што во мојата фамилија имам тетка професор по биологија, таа е веќе пред пензија, ја поздравувам, Даница Јовановска. Поздрав. Поздрав и до неја. Јас, значи, кога ќе одев кај неја на гости, го барав тефтеро со ученици. Да видам како ги оценува учениците. Да не корегиравте тамо некоја оценка? Не смев да корегирам, меѓутоа живо се интересирав како таа го води тој дневник на незината паралелка. Плюсови, минуси, точки, загради, строго. Сепак е поискусно. Даскал или професор? Професор. Професор? Дефинитивно. Не се давам. А даскал е? Даскал е малку со помалите. Со помалите, да. Со помладите? И со помалите, и со помладите. Литературно е исто, тоа мислев. Не. Не. Учител. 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 Добро е. Значи во оделенска и во предмет на настава. Александар, што правиш во моментов, бидејќи спомена дека си невработен? Како поминуваат вашите секојдневија во Битола? И кои се предизвиците идни во поглед на вашата професија? Ја мисля во моментов што правите, па си одговара на прашање? Па знам во моментов што прави, јас не поставувам такви прашања. Значи, во моментов немам часови, меѓутоа сакам да читам книги, сакам да шетам во природа, есенска природа, прекрасна. Шарена, си крцка, бој. Си шуми, шарени бои, колорит, убави ми. И очекувам дека за брзо време некој навистина ќе согледа дека треба да се скрасам на едно работно место, ти навистина го заслужувам тоа. Така е. Неретко се случува некој да покажи толкава голема љубов кон децата. Пред се кон децата. И кон професијата, па што е многу важно. Да, и кон професијата. Паралелно се оди тоа, професијата и децата. Слушате македонска музика? Слушам, сакам стари македонски песни, ги обожавам. Евергринчиња. Евергринчиња, да. Зошто да не. Ние имаме подготвено нешто. Изминатава недела никако мини на гоце, ни помина во знакот на Евергрин музика, македонски Евергрин песни кои што оставиле голем впечаток на македонската музичка. Мотивира, ајде да почни да пееш ти, па ќе пуштат нешто. Не знам. Еве можеби Александар ќе се приклучи вака. Опасно сум влюбен во тебе. Ба малку позабавно. Не сваќаш. Луд сум без тебе. Режија, дали ќе ни пуштат нешто барем на рефрен? Дај малце поддршка, што е ова? На суво, ништо не се прави на суво, ве молам. Малку музика позадина да се слуша. Еве ја почна, бели коњи седлани. Ние знаеме да уживаме, Александар, нека уди во фон. Така треба, така треба. Да видим, ајде. Ајде, пеј. На рефринот само. Браво, да, легендарна музика, се сложуваш? Да, се сложу. Спомени дека читаш нешто, односно читаш книги многу, може да ни препоратиш некоја вака во последно време што си ја прочиташ? Значи, во последно време, го читам 4 томни од Војна и мир од Лев Николаевич Толстој. Ја сакам странската белетристика. И на кубаво е да се прочита Венко Андоновски, например. Како нашиот не? Прекрасен класик, постмодернист. Слушай сега. Мој предлог е Венко. Сум влюбен во тебе. Александар, фала ти многу. Ни беше исклучително задоволство што денеска беше во утринската на Тилма, што ни допатува од Битола. Ќе поздравиш цела Битола. Утринава имавме и вклучување од таму. Што значи дека се наша редовна публика. И посакуваме да се скрасиш на работно место и да уживаш во твојата работа со децата и со македонскиот јазик. Сорен, ни беше задоволство. Ви благодарам исто и вам. Ви посакувам се на љубаво. И продолжете со овие прекрасни емисии кои не радуваат секое утро. Мене искрено ме радуваат и во ова прилика сакам да ги поздравам сите мои ученици во Битола, на кои ми имам предавано и кои ме познаваат. И нормално да не ги запоставам моите ценети колеги и колешки просветари. Супер! Поздравот е обостран. Донив. Ви благодарам. Дали ние зборуваме добро македонски и литературен јазик? Утринската? Одлично зборувате. Се трудите максимално и прекрасни сте. Супер. Благодариме. Тутаман мислевме рефренот, ќе се одјавиме. Може да се продолжиме со видеото?
спремена е? Се е подготвена. Дали е режијата подготвена? Дали е, ајде мал, да си ја погледнеме песната во целост, па да го заокружиме овој дел. Ајде, Драган Карамфиловски Бојс, легендарна. Одберите си некоја македонска evergreen музика денеска, прошарајте по YouTube, има многу песни. Of course. Јас ја одбрав од Драган Јалковски, мајдете таа малку подоцна. Ајде, уживајте. Ова малку кирам.